Првата фаза, како што кажав, 6700 метри квадратни, 6 милиони евра инвестиција, 200 луѓе вработувања, директни вработувања, плюс нели индиректни вработувања. Тие се фокусирани на делот на автомобилската индустрија, ќе произведуваат кабли и други електрични инсталации кои што се дел од автомобилската индустрија, индустријата за производство на автобуси, возила во градежниот сектор и возила и други возила и механизација. Така што најголем добавувач ќе биде компанијата Ван Ху,